Период на најголема бегалска криза после оној од Втората светска војна доправа следува, алармираат од регионалната иницијатива за азил, бегалци и миграција. Заканите за повторување на бегалската криза се реални и за земите од регионот, вклучително и за Македонија. Иако годинава, како што истакна министерот за внатрешни работи Агим Нухиу, оваа тема не е највисоко на агендата како лани. Република Македонија секогаш била подготвена да излезе во пресред на потребите на центарот. И тоа не само со постојачкото обезбедување простори за нормално функционирање, туку и со дополнителни стручна помош во рамките на своите можности и знаења. Оваа година со регионалната иницијатива за азил, бегалци и миграција председава Србија, а следната година председателското место треба да го превземе Албанија. Амбасадорката на Србија во Република Македонија, Душанка Дивиак Томиќ, пак порача дека високо на агендата на иницијативата и годинава останува точката за незаконска миграција и трговија со луѓе. Незаконската миграција и борбата против трговијата со луѓе и мигранти ќе биде на врвот на агендата на Мари за време на председавањето на Србија. Ова е најголемата бегалска криза од Втората светска војна до денеска. Србија, како земја централно поставена на Балканот, е свесна за последиците од бегалскиот бран. Бегалската криза беше главна тема и на средбата меѓу председателот на Европскиот совет Доналд Туск и председателот Ѓорѓе Иванов, на која шефот на државата побара од Европската унија да и помогне на Македонија за да си помогне и на самата себе. Пораката дел од експертската јавност ја оцени како услов кој Македонија го испорачува до ЕУ. Туск пак на тоа порача дека сега е време Македонија да покаже лидерство и одговорност.